65.000 евра ќе чинат 11-те восочни фигури на ВМРО во Штип. Евтината цена е резултат на одлуката на Заводот Музеј тие да се прават во Македонија, а не во светските центри за изработка на восочни фигури, каде цените се движат и до 150.000 долари по фигура. На тендерот се пријавија три фирми, една фирма од Македонија, две од странство, едната беше од Хрватска и една од Кина. На тендерот за сите фигури се постигна цена од 4 милиони денари. Тоа јас мислам дека во евра е околу 65.000 евра, што е значително помалку од една изработена фигура во некој музеј од надвор. Изработката на фигурите е во тек и таа треба да заврши до Свети Никола, за кога е предвидено отварањето на музејот на ВМРО во куќата на Андонови во Ново Село. Кои 11 мина ќе бидат во неа, засега е предмет на претпоставка. Официјални се само три имиња. Таму ќе бидат Тодор Александров, ќе бидат Владислав Ковачев, Мише Разигоров, ќе бидат многу познати штипјани кои, така, кои треба да бидат застапени во оваа поставка. Инаку, куќата на Андонови е најпрепознатливиот мотив во Ново Село. Споменик заштитник со закон. Неа државата ја откупи за 90.000 евра и таа сега се адитира во музеј на ВМРО.